Во исчекување на официјалната музичка програма и имињата на компаниите кои ќе точат пиво, она што само е објавено на официјалната веб страна за 14-тото издание на Пивофестот во Прилеп, се датумите за одржување на годинашната манифестација Прилепски пивофест. Фестивалот на пивото и скарата во Прилеп најавено е дека ќе се одржи од 14 до 17 јули. Она пак што неофицијално го објавија порталите, пребарувајќи по Фейсбук на познатите, е тоа дека веќе е познат еден од балканските музички ѕвезди кои би настапувале на претпоследната вечер од Пивофест 2016. Познатиот српски пејач Аца Лукас, преку својата официјална Фейсбук страна, на која се најавени неговите настапи, веќе го најави својот настап на фестивалот за 16 јули. Кои други ѕвезди ќе бидат присутни на годинешниот Пивофест 2016, организаторите сѐ уште не откриваат, но факт е дека Македонија и Балканот го очекува Прилепскиот Пивофест како еден од најатрактивните и најзабавните летни манифестации кои создаваат можност за забава и дружба.